Општина Кочани по втор пат го распиша конкурсот за спортска стипендија, бидејќи по првата објава кандидатите за спортска стипендија од Општина Кочани не ги исполнија условите за добивање стипендија. Токму затоа градоначалникот Ратко Димитровски по втор пат распиша конкурс за доделување една стипендија на спортист, спортска надеж на Општина Кочани за остварени спортски резултати и достигнувања во 2015. Во делот на омасовувањето, односно на заинтересираноста на младите за спортот е и оваа новина која што воведовме пред 3 години, пред 4 години, за стипендија за млад надежен спортист. И оваа година имаше само двајца кандидати пријавени на оној редовниот рок. Меѓутоа, правилникот дозволува да се до крајот на месец јануари распише, ако не успее првиот, да се распише и втор повик. И очекуваме дека сега ќе се јават повеќе наши млади спортисти и дека оваа стипендија сепак ќе ја доделиме и некој наш млад спортист сепак ќе биде вклучен со ова, ќе биде награден со оваа стипендија. Кандидатите за стипендија треба да бидат учесници на национални или меѓународни системи, натпревари во борење, велосипедизам, гимнастика, карате, кошарка, машка и женска, скијање, тенис, триатлон, машки и женски фудбал и во шах. Кандидатите треба да се жители на Општина Кочани на возраст од 17 до 20 години. Конкурсот ќе трае од 1 до 10 февруари. Критериумите за доделување стипендии и начинот за пријавување се опишани во конкурсот кој што е објавен на веб страницата на Општина Кочани. Пријавата и потребната документација се доставуваат до шалтерската канцеларија или по пошта на адреса на Општина Кочани.